сите присутни. Јас сум авторот на монографијата за историјата на Мелница, која што ја посветив на ова село од овој крај од кој што потекнувам и јас. Ќе ви прочитам само неколку реченици, ќе сфатите зошто е напишана и на кого е посветена. На сите иселеници, оние што заминале со надеж во срцето, но никогаш не ја заборавија татковината. Зборови кои што многу значат, поготово за мене кога ве гледам во волкав број. Оваа книга не ќе можев да ја напишам без голема поддршка на иселеничките здруженија од Швајцарија, од Германија, од самата Мелница, но меѓутоа и од Државниот архив одделение Велес во Велес. Во незе ќе прочитате многу работи кои што досега можда ви ги кажувале или сте ги заборавиле, но ќе бидам среќен ако ги однесете во вашите домови широм Европа и младите генерации да можат да ги читаат, што значи дека ќе мора да го научат и кирилското писмо. Ми помогнаа и поединци, кои што се толку многу скромни и инсистираат да не ги спомнувам поединачно, бидејќи се работи за труд кој што е работен подолг временски период, изискуваше многу документи, информации и поврзано со многу материјални трошоци. Среќен сум што вечерва пред вас на четвртата мелничка средба ќе биде промовирана и оваа книга. За петата мелничка средба да се надеваме дека има некое ново писание кое што исто така ќе се потрудиме да биде презентирано. Ви благодарам на вниманието и на поддршката, а книгата се наоѓа на штандот десно од бинава. Уште еднаш ви посакувам пријатна вечер и да се видиме наредната година на петите мелнички средби. Благодарам.